Добро вечер, го следите Дневникот на ТВ Плюс. Во него ќе гледате. Поради снегот, нередовно се изнесува сметот на Ѓуро Ѓаковиќ. ВМРО-ДПМНЕ е мразот закана за Кумановци. Одбележан празникот Свети Сава во Светозар Марковиќ. Поради снегот и лошиот пристап, изминативе неколку недели не бил изнесен сметот од улицата Ѓуро Ѓаковиќ. Жителите на ова улица се револтирани, бидејќи навреме ги надминуваат давачките, а сметот им останува пред врата, каде што го разгледчуваат улични кучиња. Очистото и зеленило истакнаа дека на оваа локација нивното возило два пати се заглавило. Жителите на улицата Ѓуро Ѓаковиќ, која се наоѓа во близина на градскиот пазар, се жала дека кантите за отпадоци нередовно се празнат, па тие секојдневно се сведоци на грда слика. Вела дека камионот на јавното предпријатие Чистота и зеленило, кој треба да поминува два дена во текот на неделата, не се појавил дури три седмици. Тие тврдат дека редовно ги надмируваат давачките, за да на крај сметот го разнесуваат кучиња скитници. Од Чистоќу викамо ги. Пре три недели од двај дојдева, после тој, като последну неделю, па вртимо, викамо ги, још не су дошли. Ако овој треба, ова кој да бидне, нека бидне у Куманово. Не е само овој сега што е снег. Овој уназад, колко време уопште не доваѓав. Понапред па дојде свако не два пут неделјно, еден пут или на две недели. Сега две-три недели... Два-три месеца уопште не е регулирано тој. Да. А сег дали треба ми да платјам или не? А нека проверив тамо, ја еден месец не сам закаснила, ѓубре да платам. А гледи колку лоша слика со тие канти, како да сме во 15 век. Това е чиста епидемија. А уствар живееме во строг центар на Куманово. Ова е вистина срамота и бруки. Сега па се научили некои кучина, има тие, како се викаат, уличарски на Сабајле. Сега ги вртват кантите, истото кај мене, секој ден ги собираме и ги метам, а тоа епидемија, тоа е страшна. Слабо доваѓа, не слабо, него ич не доваѓа. Да. Да, редовно плаќаме. Редовно плаќаме, гледам белешка задња дојде, пишува опомена на сутки ви дадеме. Е што на сутки ни даде кад не изнесува ѓубре? Опште не доваѓа. Еден километар морам ја стар човек да го однесу ѓубре со количка, со оној па кучиња доваѓа, па разнесе по улица. Тоа е центар, у центар сме тука. Бога ми, тоа е срамота, срамота што. Па деца ке се заразив, деца играв негде ѓубре свугде, ѓубре пред врата, кој свака голема фамилија, деца има доста и ѓубре има свугде. Кучиња по ѓубре, нели, тој разнесе улица за нигде. Жителите потенцираат дека состојбата е најлоша последниве седмици. Додека екипата на Телевизија Плюс разговараше со овие граѓани, пристигна камионот на јавното предпријатие кој го изнесе на собраниот смет. Од Чистота и зеленило објаснија дека на оваа улица, поради паркираните возила, но и снегот и непристапноста, нивното возило два пати било заглавено. Додадоа дека во иднина работата ќе продолжи според динамичниот план. Замрзнатите јавни површини во градот се сериозна закана за безбедноста на граѓаните на Куманово, велат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Тие го повикаа градоначалникот да биде посовесен и да го расчисти снегот од улиците и тротоарите. Нерасчистените тротоари и улици низ градот секојдневно го полнат оделението за хирургија при Обшта болница Куманово, како што рече денес советничката од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Злата Божиновска. Во понеделник само за половина час 6 граѓани дошле во ургентниот центар со скршеници на екстремитетите. Меѓу оние кои се здобиле со повреди од замрзнатите јавни површини во градот е и Божиновска, која вели дека неодговорноста на градоначалникот на Општина Куманово Зоран Дамјановски ја загрозува безбедноста на граѓаните. Би требало да бидеш градоначалниче посовесен и да си ги преземеш обврската зашто земаат установите пари и кои треба да го расчистат снегот. Ке ве замолам, прошетете се покрај градинките, покрај училиштата и по тротоарите во градот и видите дали се безбедни граѓаните. Би требало, изгледа, да чекаме пролет да дојде, да се стопи снегот за да бидат безбедни граѓаните во движењето по улиците и тротоарите.
Божиновска нема да поднесе тужба против општината поради неисчистените јавни површини на кои ја здобила повредата, но вели дека поради ваквата неодговорност граѓаните на Куманово нема повеќе да го гласаат Дамјановски за прв човек на градот. После владењето на 20 години на СДСМ и 12 години на нашиот градоначалник господин Зоран Дамјановски, мислам дека граѓаните ќе размислат и ќе знаат за кого да гласат на следните локални избори, затоа што гледат како работи СДСМ и нашиот актуелен градоначалник. Инаку, само во понеделник на хирушкото оделение во Кумановската болница се јавиле 43 лица со повреди здобиени од замрзнатите површини, меѓу кои 11 лица со скршеници, од кои двајца поради сериозноста на повредите биле префрелени како итни случаи во Скопје. Општината Старо Нагоричане во соработка со Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи успешно се справува со снежните навеви на патиштата. Асфалтираните патишта ги расчистува фирмата за зимско одржување Ѓорго Комерц, а за приодите кон планинските села е ангажирана механизација од владините институции. Дали сите патишта во Старо Нагоричане се проодни, ќе слушнете од изјавата на градоначалникот Милован Стојковски. Моментално немаме нерасчистени денови, последните два дена се уваат на патот за Бајловце некои наноси. Еве сега ни јави на кај делот, ќе проме да видиме во соработка, реков со директија за заштита и спасување, да испратиме машини, имаме на некои помали места пак Николина према Куманово да чистиме, али во моментот, значи, посебно планинските краишта према Враготурце, према Буковљане, према Мглеце, према Дејловце, од кај Желјувино, дури пратени се машини да чистат Длабочица долу до црквата. Се надевам дека ова ситуација и ова паѓање на снегот ќе се стабилизира. Ние имаме по некоја класична околу 5000 евра за зимско одржување, што не е можеби доволно за една ваква кризна ситуација. Така да Ѓорго Комерц на тендерот има добиено да може да ги чисти само ние патишта кои што се асфалтира. Да кажа асфалтот Николјане, Челопек, нешто низ Младо Нагоричани. Еден дел имаме горе од Арбанашко према делот се краток, така Бајловскиот пат. Но сепак самиот тендер овој не е, значи ќе треба многу повеќе пари, да не е директијата за заштита на спасување. Лично сме задоволни од Ѓорго Комерц, моментално ви сега расчистуваме повторно за Бајловце, имавме денеска и покрај расчистен пат вчера, преку ноќ паднало, пак не можеше комбе да отиде во школото. Бајловце се надеваме, ќе бидеме мобилни за утре. Ако продолжи понатака оваква ситуација, значи со снегот, ќе мораме и онака да ангажираме и ние како општина, и Ѓорго Комерц, а и Дирекција за заштита и спасување. Се надевам, јас лично се надевам дека ќе помине, она најлошото помина. 29-годишната ЕД од Куманово со тешки телесни повреди заврши на Скопскиот ургентен центар, откако во неа удрил автомобил марка BMW со скопски регистарски ознаки, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи. Сообраќајната незгода се случила предпладне околу 10:40 часот на регионалниот пат Куманово-Скопје во селото Уминдол, кога во девојката која одела по улицата удрил автомобилот управуван од 31-годишниот АШ. Повредената веднаш со возило на итната помош била префрлена на Оделението за хирургија во Обшта болница Куманово, од каде поради сериозноста на повредите била префрлена на Ургентен центар Скопје. Сообраќајот беше во прекин поради увидот кој го правеа екипите на СВР Куманово. Со богата културно-уметничка програма на српски јазик, денеска беше одбележан националниот празник на Србите во Македонија и училишна слава во Светозар Марковиќ. Ово основно училиште во Старо Нагоричане е единственото во државата во кое што наставата се изведува на српски јазик. Основното училиште Светозар Марковиќ во Старо Нагоричане денеска го одбележа националниот празник на Србите во Македонија, а воедно и училишната слава Свети Сава. Присутните имаа можност преку културно-уметничка програма подготвена од учениците и наставниците да слушнат и да се подсетат на ликот и делото на Свети Сава.
На денешната свеченост во училиштето присуствуваше и заменик министерот за култура Драган Неделковиќ. Имали сме и претходно обележавање овог дана, така да имали сме светосавски шаховски турнир кој е трета година за редом. Тоа е било јуче, имали смо и ликовни дан и литерарно читање кое е било поводом Светог Саве. Па ми веома водимо ред о томе како ми представляме Светог Саву код наших ученика, пошто е ово школа једина, ја мислим, на територија Република Македонија која е целокупна настава на српском језику. Лик и дело Светог Саве трудимо се да утемељимо у основу живљења наше деца кои похађају нашу школу овде. Ова е единствено училиште на територијата на Република Македонија во кое што целокупната настава е на српски јазик. Во основното училиште Светозар Марковиќ учат 93 ученика во 10 паралелки, а двете подрачни училишта се наоѓаат во селата Алкуња и Никуљане. Царинските службеници на граничниот премин Табановце вчера спречија обид за шверц на 18 килограми марихуана, информираат од Царинската управа на Република Македонија. Вчера околу 6 часот наутро на граничен премин Табановце за излез од Република Македонија се пријавило патничко моторно возило со албански регистарски одзнаки, собственост и управувано од лицето ПШ албански државјанин. На прашање на царинските службеници дали има нешто да пријави, одговорил дека нема ништо за пријавување, но и покрај тоа бил селектиран за контрола. При прегледот во багажниот простор од возилото била пронајдена плинска боца во која биле сокриени 15 вакумирани пакетчиња облепени со прозирна селотејп трака, наполнети со марихуана со вкупна тежина од околу 18 килограми. Од предистражната постапка, спроведена од инспекторот од Одделението за истраги, произлегува дека осомничениот марихуаната ја купил во Албанија и преку Македонија истата требало да ја однесе во Германија за одреден паричен надомест. Против него, Царинската управа поднесе кривична пријава за сторено дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. До надлежното јавно обвинителство, а судијата на претходна постапка му изрече мерка притвор во трајање од 30 дена. Во чест на Тоше Проески, Сдруженијето на граѓани Коледари денес организираше крводарителска акција. Во обичаено новија доброволни акции се собираа 40 единици крв. Организаторите со ваквите акции сакаа да ги потикнат и останатите сдруженија да бидат хумани. 10-та поред крводарителска акција во чест на роденденот на трагично загинатиот Тоше Проески се организираше денеска во просториите на Сдруженијето на граѓани Коледари. Организаторите очекуваат на оваа акција да се соберат 40 единици крв. До сега мислам дека има негде околу на 20 единици дадено. Очекуваме до 40 единици, како и секоја година, некоја година имаше и над 50 единици дадено. И така, не доаѓаат само членовите на граѓани Коледари, него доаѓаат и другите граѓани, и граѓаните на Куманово доаѓаат исто за да даруваат крв. И подигнуваме и другите издруженија да идат по нашите поставки и се надевам дека и со многу ини наредни ќе ги правим исти акции. Пораката му е да даруваме крв, веројатно некој ќе помогне ми. Таа е порака што секој дарител ја порачува. Надлежните од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје се задоволни од одзивот на дарителите на крв на денешната акција, а па крводарителите со порака до помладата популација да се вклучат во вакви хумани акции. Ще треба да се дарува крв за тоа што тоа е здраво за тие што даруваат и добро за тие што ќе примат таа крв. Значи, дарувањето на крв е една благодарна акција на самиот човек која што помага на тој што му е потребно моментално. Така да еден посебен апел од мене до сите граѓани на Куманово да бидат крводарители тие што не се и да се најде таа крв за тие што им е потребна повеќе. Редовно го посетуваме, че не само ова акција, не сите акции што се во Куманово, редовно ги посетуваме некаде околу 25 пати едно дано. Дарувано крв, така да тоа е препорачено на сите да даруваат крв, значи тоа е и здраво, се прочистува крвот и значи ете на некој ќе спасиме некој живот.
Крводарителските акции во чест на Проески ќе продолжат и наредните години, потенцираат од Сдруженијето на граѓани Коледари. Управата за јавни приходи ќе продолжи роковите за поднесување на пријавите за ДДВ, како и годишните извештаи поради отежнато поднесување преку електронскиот систем Е-даноци. Крајен рок за поднесување на ДДВ 04 пријавите, кој требаше да заврши вчера, се пролонгира за 5 работни денови, односно до 1 февруари, додека пак крајниот рок за поднесување на годишните извештаи наместо на 31 јануари е пролонгиран до 7 февруари. Времето денеска во Куманово беше облачно, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше минус 1 степен, а минималната минус 12. За утре метеоролозите најавуваат претежно сончево време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до минус 1 степен, додека утринската ќе се намали до минус 10 степени Целзиусови. Ова беше се за денешниот дневник. Имајте пријатен остаток од денот и останете со програмата на ТВ+.